нашиот денешен влог. Денеска ќе шетаме во Кратовската шума. Доаѓајте со нас. Доаѓајте со нас. Ова е мојот брат, Дарин. Извади ја капата. Еве му е новата фризура. Дора, Дора, YouTube звезда мала, со секое видео срцани. Снимаме едно килце и Патот до? И малце е тешко, ама погледот е убав. Дора, Дора, YouTube звезда мала, со секое видео срца ни запали. Лайк, шер, сабскрајб, сите кликаат од мерак. Дора снима хитови, секој ден без прекин, без. Енергијата на брат ми е многу силна, бидејќи он оди пред неколку месеци на теквондо, а јас пред неколку дена појдов на играорна. Дора, Дора, YouTube звезда мала, со секое видео срца ни. Многу е убав погледот. Еве го преубавиот поглед со многу куќи во Кратово. Дора, Дора, YouTube звезда мала, со секое видео срца ни запали. Лайк, шер, сабскрајб, сите клика. Сега валјда ќе се сликаме и ќе продолжиме. А тука погледот е најубав? Најубав поглед има овдека. Бидејќи има најмногу куќарки, а и најубав поглед, најголем, што се гледа скоро све. Цело Кратово. Ама и има река. Патот до врвот е најтежок, ама погледот е таму најубав. Таму има дури и споменик. Дора, Дора, YouTube звезда мала, со секое видео срца ни запали. Лайк, шер, сабскрајб, сите клика. И сега им мафтаме на бабите и дедовците. Ене и они ни мафтат. Еве и јас им мафтам. Баба, дедо! Ни мафтаме. Ајде, сега продолжуваме по планината. Уште ли? Да. Ај, чекај да се сликаме. Ама ќе мораме да ги почекаме мама, тато, вујна и вујна, за да се сликат, бидејќи многу сакаат они да се сликат. А јас мрзам да се сликам, мрзам! Завршено со сликање, фала му на Бога, ама сега мама, тато и вујна остана да не чекаат во Летниковец, а јас, вујче и брат ми Дарин продолжуваме до горе. Дора, Дора, YouTube звезда мала, со секое видео срца ни запали. Лайк, шер, сабскрајб, сите клика. Ама ако сакате да го посетите Кратово, обавезно да се качувате тука, бидејќи е преубаво. И погледот е убав, ама има и најгоре споменик. И сега, бидејќи сме скоро до тој блиску, сега ќе ви го покажеме. Има споменик од загинати војници. Во Втората светска војна. Во Втората светска војна. Еве го споменикот. И тука има преголем споменик, што има многу загинати луѓе. И пишува од каде се. То, но, нормално дека се од Македонија, ама градови и други села. Еве ги сите овие што загинале. Овие, овие, овие. Повторно ќе ви ги покажеме ако сакате да ги прочитате. Овие, еден по еден. Повеќе време ќе стоиме, за да можете да прочитате, ако читате толку брзо. Уште 5 минути и Добро. Сега на вториот споменик. Од горе до доле. Ќе почекаме за да прочитате, бидејќи видеата сите многу брзо поминуваат. Одма ќе покажат и не можеш ништо да прочиташ. А затоа ние сме Ај на другиот. И сега на другиот, од горе до доле, што сакав да ви кажам? Значи, сакав да ви кажам зашто на многу видеа и јас сум гледала видеа, ама нешто покажува за читање и јас не можам ништо да прочитам, бидејќи не читам толку брзо. Ама, вие ќе можете да прочитате ако сте поголеми. И обавезно удрите лајк и сабскрајб и шер. И во коментар ставите срце ако ме пратите. Тие што ме пратат, обавезно да стават срце во коментар. И јас ќе ви вратам. Значи, сега продолжуваме. Можда би тука загинале тие и навака има тунел. Не знам дали воопшто тука загинале, бидејќи личи како прав затвор. Ама и не е, бидејќи е тоа тунел. Сега продолжуваме надоле да се симнуваме. И еве го погледот, преубав. Сега не ни сметаат толку многу дрва. И можеме поубаво да го видиме. Таму да, поубаво е, ама многу дрва сметаат. Затоа тука ќе ви покажеме нешто што ќе успееме да го фатиме на камерата. Ама и многу е убаво бидејќи има река. Оваа шума е полна со воздух, а таму доле автомобили, све и свашта. Доле од споменикот, иначе на мене и на брат ми Дарин трет пат се качуваме и симнуваме надоле. Првин бевме со вујко ми, па после со баба Благица и со баба Весна. А сега со мама, тато, вујна и вујче. Ама ние продолживме само со вујче, бидејќи они не можат, а им викаме дека има уште малце, а они не ни веруваат и застанаа да одморат. А они прв пат се качуваат, а ние двајца трет пат. И сега, чао, се гледаме во следното видео. Ова е плоштадот, ако некој не знае. Ама пишете у коментари кој живее во Кратово или кој е од Кратово. Сега вака. Ама да, кој знае, нека пише исто во коментар. А сега ќе одиме во Корнер да јадеме палачинки и се гледаме во следното видео. Можеби ќе биде денеска. Дора, Дора, YouTube звезда мала, со секое видео срца ни запали, лајк, шер, сабскрајб, сите кликаат.